Градоначалникот на општина Кочани Љупчо Папазов денеска го потпиша договорот со министерот за дијаспора во Владата на Република Северна Македонија, Џимеил Чупи, кој е дел од проектот Центар за дијаспора, кој ќе работи за интерес на граѓаните од Кочани кои што се иселени и живеат во дијаспората. Со потпишувањето на договорот официјално започна и соработката со Министерството за дијаспора и општина Кочани, истакна градоначалникот Папазов. Изјава. Со потпишувањето на овој договор правиме еден почетен формален чекор во делот на поставувањето на една ваква точка која ќе им биде на располагање на нашите иселеници од дијаспората, а во суштина со понатамошното функционирање ќе бидеме на услуга на луѓето од дијаспората кои престојуваат во матичната земја во повеќе области. Во делот на уредувањето на нивните права од работен однос, во делот на уредување на нивните права и обврски во делот на здравственото и пензиското осигурување, во делот на матичните евиденции, иако се тоа локални институции на државно ниво, општина Кочани преку овој центар кој се формира, ќе им биде постојано на располагање на нашите иселеници. И во суштина ќе ја развиваме соработката во делот на културата, во делот на науката и пред се во делот на економијата со воспоставување на една база на податоци на луѓе кои се успешни и обстојуваат во дијаспората, а кои можат да допринесат во економскиот развој на општина Кочани. Министерот Џимеил Чупи го истакна значењето од отворањето на Општинскиот центар за дијаспора, како и придобивките по потпишувањето на овој договор. Овие канцеларии се осмислени да имат посредничка улога, тоа значи, кога се работи за интересот на нашата дијаспора, централната власт и локалната власт мора да соработуваат меѓу себе. И второ, да се врати со подобра комуникација, да се врати довербата на нашата дијаспора кон државните институции. Нешто што верувам дека е битно да се потенцира тука е делот на помош што ќе ја дава ова канцеларија или ова точка во вашиот крај, во општина Кочани, кога се работи за помош и посредување, забрзување на сите постапки од нашите граѓани во дијаспората, каде што ќе се олесни и ќе имат дополнителни информации и насоки по нивните барања. И на крај соработката што ја имаме со МИОА, значи со Министерството за информатичко општество и администрација, ќе им пружиме на нашата дијаспора олеснување во делот на електронските услуги, каде што во рок од 15 дена по отварање на ова канцеларија, сите вработени од МИОА ќе им пружат помош на определените општински вработени во овој проект. Отварањето на општинските канцеларии ќе имаат посредничка улога во насока на граѓаните од дијаспората, да им биде овозможен полесен пристап до потребните информации и да им се даваат дополнителни упатства врз основа на нивните права и обврски во соодветните постапки пред надлежните органи за време на нивниот престој во државава.